Добар ден, криптоентузијасти. Денеска не така добро времето на Малта, но како и да е, продолжуваме со работа, со полна пареа од денес. Значи, вечер во 8 часот очекувајте го лајв стримот за Федералната резерва, каде што ќе ги толкуваме сите, да речам, одлуки и одговори на прашање од страна на Джером Пауел. Доста битна затоа што ќе видиме дали истиот конечно се менува во однос на потребите на новата администрација, односно на Трамп. Во текот на утрешниот ден веќе работам на Алткоин вести, потенцијално ќе бидат завршени уште во текот на овој ден. Петок ќе имаме техничка анализа на пазари, каде што ќе се посветиме на се што се случува на пазарите моментално, како традиционални, така и крипто пазари, нормално, да видиме како се одвива ситуацијата на пазарот од технички аспект. А не заборавајте, во сабота имаме многу, многу битен момент, а тоа е 8 часа алткоин техничка анализа. Значи, повелете, ќе биде доста интересно, значи, да го скршиме претходниот период, претходниот практично рекорд. Така да, проследете и понатаму во оваа недела.